سوف يمضي بنا مركب للوداع يستحث الخطى والدموع الشرى عالم إبليس إلي شيطان توي نين دواجة سمونا لوجتو To im dođao i na pejgamberi koji bile najizbrani luđe kaj Allah Azza wa Jalla. Znači, pejgamberi ti se najizbrani luđe. Ti se najpobožni luđe. I kaj njih, iblis, šeitan dođao da ga isproba. Međutom, ti je bile svjesni i znali kako da se zaštitat i da se sočuvat. Prvo, prenosuva Ebu Faraj ibn al-đauzi i Ibn Abi Dunja i Sujuti, islamski naučnici, prenosuva primjer koga Nuh alaihi salatu wasalam go izgradil toj brodot za spas Anija i gi skačil site vidovi na životni i verniците koji verovale v Nuh alaihi salam. Pošto oni koji ne verovale, Nuh alaihi salam reče će ima potop za vas, će ima uništuvanje za vas. Zato onaj koji će poveruva, će se skači na ovaj brod i će se spasi. Tije što stana vernici, poveruva v Nuh a.s., se kači na brod, dodeka drugite gi fati potop, uništuvanje. Pa koga se kači Nuh a.s. na brodot, koga na brodot vide jedno starče. I Nuh alaihi salatu wasalam ova starče ne go poznavaše. Maši, ti koji si, kako se skači ti na brod? Reči, ja možem sekret da se kačem. Bez nikakva dozvola. Toga ti mu reči, ti si iblis. Ti si šeitan, reči, da. Što baraš? E, ovo je mnogo važno sega. Što baraš? Reče, dojdov li eside kulub el mu'minin. Vika dojdov i se kačiv na brod da im gi zemam srcata na vernicite, a telata na vernicite da bidat so tebe, a nivnite srca, nivnite duši, nivnite umovi da bidat so mene. Uloga na šeitan što je? Uloga na šeitan nije da te spreče da ne dođeš u džamija. Šeitan će dozvoli da ti dođeš u džamija. Ама улога на шејтан е телото да ти биде овде физички, да си присутен во џамија, ама твојот ум, твојото срце да не се тука. Тоа е улога на шејтан. Зошто? Бидејќи шејтан не може да те спречи да не одиш на џума. Бидејќи човек ќе оди на џума или од срам, или од што е голем ден, сите луѓе одат на џума, јас ќе одам на џума. Шејтан не може да те спречи. Ама ако ќе дојдеш во джамија, шејтан може да го направи тоа. Пошто инне шејтане једжри ми нипни адеме меджри дем, шејтанот кружи, циркулира во човековиот организам како што циркулира крвта. Значи крвта како се движи, ни село тело, така и шејтанот кружи во човека. Па улога на шејтан што е? Вика, мојата цел е, вика иблис, да ги уловам срцата, душите, умовите, на верниците, па нивните души, умови, срца да бидат со мене, а нивните тела да бидат со тебе, со кого се нухали селя. Тоа го прави денеска. Тоа го прави денеска и близ. Гледаш човек, со тело е во джамија, со тело е во намаз, ама со умот е по кој знае каде, на која страна, свет, на исток и на запад. И знае тој дека ти од севапот, од джамија, имаш колку? Имаш онолку колку си со ум тука. Колку си присутен, фокусиран, посветен и сконцентриран во джамија. Иначе тело како тело, телото е безвредно. Зошто човек кога умира, телото се уништува, ама душето останува. Зошто телото е земја. Тоа за ден, два ќе почне да смрди, закопај го, после 10-15 години ќе стане прашина. Ама душата е стална вечна. Таа никој пат не умира. Улогата на Иблис што е? Не е телото. Улогата е да ти ја земе твојата душа, односно твојот ум,
tvojeto srce da budeš vo džamija, ama ne da budeš so koncentracija. Туку физички. И за тебе пример, дерс од 5 минута, Иблис ќе ти направи 50 минута. Зошто? Бидејќи ќе те прошета низ Индонезија, низ Боливија, Америка, секте, и ти мислиш кој знае кај си бил. И за тебе тоа изгледа како да 50 минута. А ти е се 5 минути. Зошто? Што? Иблис ти зема умот, те шетал по тавани. И затоа Иблис кога влезе во бродот на Нух алейхиселам, му рече, јас влегов да им ги земам, да ги уловам срцата и умовите на твоите верници. Па тие со тело да бидат со тебе, а со умот ко со мене. Па тогаш му рече, Нух алейхиселам, му рече, излези надвор. Рече, дојдов да те поучам со нешто. Имам 5 работи. Ама од тие 5 работи, 3 ќе ти ги кажам, 2 работи не ти ги кажувам. Кој вели така? Иблис, шејтан. Мика, ќе ти ги кажам 3 работи, 2 не. Аллах му објави на Нух алейхиселам и му рече, не, не, речи му обратно. Тие 3 неам потреба, тие 2 да ми ги кажеш. Тие 3 неам потреба, тие 2, тие сакам да ми ги кажеш. И тогаш Иблис му рече на Нух алейхиселам. Инни ла ухлику бени адем бизнетен. И кај ја го ловам, го ставам во стапица, во замка на човека со 2 работи. Прва работа со која го ловам човека е завидливост. Завидливост. И втора работа е алчност или лакомост. Бидејќи со завидливост човекот прави греф. Јас поради завидливостта на шејтан. Кога Аллах му наради на Иблис да му направи сежде на Адам, Иблис што рече? Ене хајру мину, јас сум подобар од него. Јас сум подобар од него, од кога го отаде мали знам. Не му правам сежде. Од завидливост, зошто Иблис да му направи сежде на Адам, одби. Фелу инту веру джим. Вика станав проколнат и оддалечен од Аллахова милост до судниот ден. Зошто станал шејтан шејтан? Поради завидливост. Па секој човек кој ќе се наполни со завидливост, со намчор лук. А што е завидливост? Пошто имаме 2 работи. Да му завидуваш на човек она што му дал Аллах, тоа е харам, и да му завидуваш на човека со намера да бидеш како него успешен, тоа не е харам. Меѓутоа, македонски нема зборови, на арапски се викаат «Ел-хасет уел-гипта». Завидуваш на човек, му се дивиш, му се восхитуваш на човек кој е успешен. Меѓутоа, не да го молиш Аллах да му го зема она што го има, или да го гледаш да биде уништен. Туку завидуваш, иншаллах да се угледам на него и јас да бидам способен како него. Тоа не е харам. Харам е да ти му завидуваш со лошо срце она што го има Аллах да му го земе, да му го уништи. Е тоа е завидливост. Е тоа е она што му нареди Аллах на неговиот пегамбер Мухамед салаллаху алейхи ва селлем, ва мин шарри хасидин иза хасед. Сура Фелек. Му нареди Аллах на пегамбера да бара заштита кај Аллах, о Аллах сочуваме од злото на завидливиот која ќе завиди. Завидливиот која ќе завиди. И затоа завидливост е опасна болест меѓу верници, меѓу муслимани. Бидејќи денеска ми е завидуваме во негативно, не во позитивно. Е тоа е опасното. И второ, со што шејтан ги лови душите, срцата на луѓето е алчност, лакомост. Адам алейхиселату васелам беше во дженнет. Имаше све. Ги имаше сите убавини, сите задоволства, сите уживања. Меѓутоа Иблис знае што треба. Доаѓа Иблис кај Адам алейхиселам и му рече: Ја Адам, хел адуллуке ала шаджарати лхулди ва мулки ла јабла. О Адам, дали сакаш да ти кажам од тоа забрането овошје? Ако ти каснеш, ти никој пат нема да остареш, че имаш сила и моќ. Ала шаджарати лхулди, дрво, плод, овошје, која ќе каснеш од него, ќе видиш вечен, безсмртен.
i që imaš veçna sila i moć. Goizmami, koj iblis šejtan, goizmami na Adem a.s. da kasno toa zabrana to ošme. Adem imaš sve u džennet. Adem a.s. podlegna nova itrina i hile na šejtan i kasno toa zabrana to ovošje zgreši i Allah Jelle Jelaluhu mu naredi što? Mu naredi da se simne od džennet na zemlja da se mači. I zato zemljava što je? Zemljava je mesto na stradanje, na odležuvanje, na kazna. Bidejči, Allah ukrmeli, uakul nahbitu, džemijan, ba'du kum li ba'di na drug. I slezi na zemlja, kada će vidjeti dušmani, neprijatelji jedan na drug. Ova zemlja je takva. Šeitan se što gledovi luđe? So zavidljivost i so alčnost, ova je poraka, koja iblis mu ostavi na kogo? Na Nuh alaihi salatu wasalam.